Велешката полиција поднесе три кривични пријави против вкупно 11 лица, помеѓу кои и правно лице. Се сомничат дека сториле кривични дела поврзани со несовесно работење, кражби и други дела, со набавка и превоз на огревни дрва. Одделението за криминалистичка полиција во Велес поднесе кривична пријава против лицата НМ на возраст од 25 години, СМ на возраст од 22 години и двајцата од село Долно Јаболчиште, и против Друштво за транспорт, трговија и услуги Шпенде Компани, увоз-извоз, ДОЛ, село Долно Јаболчиште, поради основено сомнение за сторени четири кривични дела, односно кривично дело даночно затајување, злоупотреба на службена положба и овластување, фалсификување службена исправа и кражба на дрва. Пријавените делата ги сториле во текот на оваа година, на тој начин што прво и второ пријавениот како одговорни лица во правното лице, во службената евиденција што ја водат, односно испратници со кои се задолжени од Државниот инспекторат за шумарство и водостопанство, на првиот примерок кој е за странката впишувале стварната количина на дрва за огрев која ја продаваат, додека на останатите примероци кои се наменети за книговодството наведувале количини од 1 до 2 метри кубни, со што во службената исправа внесувале невистинити податоци, сѐ со намера да одбегнат плаќање на данок и други придонеси за кои се обврзани со закон, како и да ја прикријат сторената кражба на дрва. Со наведеното пријавените се стекнале со противправна имотна корист во износ од 1 138 000 денари, односно затаиле данок во износ од 173 557 денари. Од Секторот за внатрешни од Велес информираат и дека поднеле кривични пријави и за вработени на лица во две единици на Македонски шуми од Кавадарци, кои со несовесно работење го штетиле јавното претпријатие.